крајот на денот е времето кога почнуваме да се подготвуваме да легнеме да спиеме и да одмориме од напорниот ден. Поголемиот дел од луѓето најчесто одбираат да седат на лаптоп и да ги проверуваат социјалните мрежи или пак да гледаат некоја серија. Сепак, според експертите, има неколку работи кои успешните луѓе ги прават пред да си легнат. Читањето книга, макар и половина час, ќе ви го редуцира стресот, ќе ви ги оттргне мислите од работата и проблемите. Докажано е дека читањето книга, дури и 5 минути, значително го намалува стресот, а ја зголемува емпатијата, креативноста и продуктивноста. Најновите истражувања покажуваат дека доколку повеќе време поминувате со семејството, толку посрекни, пореализирани и посигурни ќе се чувствувате. Затоа вечерајте заедно, а потоа правете некоја заедничка активност која ве прави среќни. За да не ви почне наредниот ден во брзање и хаос, а со тоа и со повеќе стрес од обично, пред да легнете направете листа од работите кои треба да ги направите и обврските кои ви следуваат. Така и сутрината полека ќе почнете да ги решавате работите една по една, наместо да трчате и да паничите што да направите поврху. Успешните луѓе се обидуваат да учат од секоја ситуација и од секој нов ден. Пред да си легнете, размислете за најважните настани од тој ден и извлечете поука. Размислете за позитивните работи кои ви се случили, но и за грешките. Така ќе знаете на што повеќе да внимавате следниот пат. Успешните луѓе се фокусираат 100% на работата кога се на работа. Во вечерните часови тие ја оставаат работата на страна, затоа што знаат дека тоа нема да има никаков ефект и дека времето за одмор е многу важно, па затоа ја чуваат енергијата и фокусот за работа онаму каде што припаѓа, во канцеларијата. Кој не сака да биде успешен? Исполнети цели, горди лица, добра плата. Секоја амбициозна личност посакува еден ден со задоволство да се нарече успешна. Но успехот не доаѓа случајно. Не постои магична формула за вивнување кон врвот. Само присвојувањето на добри навики и негувањето на решителност, упорност и дисциплинираност вродува со плод. Не трчаат до бескрај по плата, туку по среќа. Парите никогаш не се доволно, секогаш може повеќе. Бркањето на што поголема плата е потера која никогаш не завршува, цел која никогаш нема да биде исполнета и успех кој никогаш нема да биде постигнат. Во еден момент треба да кажете: имам доволно, за да можете да се фокусирате на она што е навистина важно за вас, за собствената среќа и за се што имате покрај себе. Знаат да кажат не. Подобро е да кажете не, ако не можете да исполните одредена задача, отколку да кажете да и да не успеете да ја реализирате. Успешните луѓе го знаат тоа и го применуваат. Тие не се плашат да кажат не на неразумните барања од личности кои не знаат за доста. Ранобудни се и секој ден се будат во исто време. Луѓето кои постојано се закитуваат со успеси имаат добри навики на спиење. Легнуваат рано и стануваат рано. Тие знаат дека утрото е време кое може да си го посветат само себе си, без телефонот или компјутерот да ја го одвлече вниманието, и го користат за да направат нешто што ќе им донесе посреќен и попродуктивен ден. Вежбање, читање книга, време со децата, прошетка и така натаму. Се фокусираат на тоа да бидат продуктивни, а не само да работат. Правилото «работете по паметно, а не по напорно» не е само клише. Успешните луѓе не одат на работа само за да работат, туку најпродуктивно да го искористат времето. Фокусирањето е од клучно значење.
не се споредуваат со другите и не им завидуваат на успесите. Наместо тоа, се фокусираат на собствените цели. Успешните луѓе знаат дека секој човек е различен и дека секој има свој пат по кој чекори. Често прават жртви. Патот до успехот не е послан со црвен килим. Амбициозните луѓе често ги жртвуваат собствените интереси или нештата кои ги сакаат, за да имаат време да ги следат зацртаните цели. Учат од туѓите грешки пред самите да ги направат. Гледаат на неуспехот како на дел од големо патување. Секој во одреден момент од животот се соочува со неуспех, но додека едни се откажуваат, успешните продолжуваат да се обидуваат. Тие учат од своите грешки за да не ги повторат во иднина. Успех е минувањето од неуспех во неуспех без загуба на ентузијазам, рекол Винстон Чърчил. Балансира меѓу личниот и професионалниот живот. Не можете да се сметате за успешни ако нон-стоп работите, занемарувајќи го семејството. Успешните луѓе константно прават прилагодувања со цел да пронајдат баланс меѓу различните области од животот. Учат од тоа што некогаш биле, а се фокусираат на оно што сакаат да бидат. Ги гледаат пречките како можности и ризикуваат. Не одете онаму каде што ве води патот. Наместо тоа, одете каде што нема пат и оставете трага, рекол Емерсон. Успешните ретко играат на сигурно, а почесто го избираат патот кој другите не се осмелуваат да го изодат. Тие имаат јасни цели и на непредвидените предизвици гледаат како на шанси кои треба да бидат искористени. Избираат да бидат обкружени со успешни луѓе. Околината има моќ да ве инспирира да правите големи дела или да ве обесхрабри. Тешко е да бидете успешни ако сте обкружени со немотивирани, неамбициозни, здодевни и незаинтересирани луѓе. Наместо тоа изберете да бидете со чесни и амбициозни лица кои преземаат иницијативи. Не се жалат. Тие никогаш не се гледаат себе си како жртви, затоа што знаат дека тоа само ќе им донесе негативна енергија и ќе ги направи непродуктивни. Нив нема да ги слушнете како се жалат дека нешто ги спречило да ја исполнат целта. Од нив нема да слушнете изговори. Успешните ќе ги препознаете по тоа што постојано одат напред, знаејќи дека единствено тоа ќе им донесе успех. Ги прифаќаат конструктивните критики, а ги игнорираат зборовите полни со омраза. Не можете да научите ако не сакате да слушате. Тие знаат да ги слушаат советите, а потоа да проценат кои од нив ќе ги следат, а кои за секогаш ќе ги избришат од своето сеќавање. Луѓето кои успеале ја знаат важноста на вербата во себе. Не ги оставаат задачите недовршени. Она што не е запишено, нема да биде исполнето. Успешните луѓе ги пишуваат своите цели во детален план и секогаш ги исполнуваат. Ослободете се од долгорочните цели и поставете си мали дневни цели кои можете да ги исполните. Земете го вашиот бележник и направете планови за следниот ден пред да си легнете. Колку повеќе планирате, толку поголеми изгледи за успех ќе имате. Уверуваат на своето срце и интуицијата. Не ја подценуваат својата интуиција, затоа што знаат дека таа е резултат на нивното искуство. Прават паузи. За да носите важни одлуки, потребна ви е ладна глава. Дури и најуспешните личности признаваат дека многу теповици, состаноци, средби имаат своји последици, па исклучувањето од светот, макар и на еден час, им помага да си го вратат трезвеното мислење. Ги прифаќаат нештата кои не можат да ги променат. Успешните знаат дека постојат нешта кои не можат да ги променат и ги прифаќаат. Тие се свесни дека ако се обидат да го направат спротивноста, само ќе додадат негативна енергија на ситуацијата.
а сепак нема да ја поместат планината. Ги исполнуваат своите ветувања. Се што е важно на крајот од денот е вашата репутација и довербата која другите ви ја даваат. Успехот се гради врз односи кои се темелат на доверба. Со исполнување на ветеното им покажуваат на луѓето околу себе дека можат да им веруваат. Луѓето кои успеале редовно се подсетуваат на нештата кои ги прават среќни. Успехот не е случаен, тоа е тешка работа, упорност, учење, жртва и најмногу од се љубов кон она што го правите или што учите да го направите. Некои луѓе сонуваат за успех, додека другите се будат и работат. Изборот е ваш. Доколку ви се допадна видеото, ставете лайк и subscribe.